Кога вакцините КОВИД-19 пристигнаа во Кенија за првпат оваа недела, министерот за здравство на земјата ги спореди со критично одбранбено оружје. „Ние се боревме против овој вирус, но се боревме против него со гумени куршуми“, рече министерот за здравство на Кенија. „Но она што го добивме овде е еквивалентно, метафорички кажано, со набавка на митралези, базуки и тенкови за борба против оваа војна против КОВИД-19.“ Кенија ја доби првичната пратка од нешто повеќе од 1 милион дози денеска преку програмата КОВАКС, глобална иницијатива за споделување вакцини за намалување на нееднаквоста на вакцините со намалени или бесплатни дози за земјите со пониски примања. That can enable developing economies. 10 лица, вклучително и полицаец, беа убиени вчера откако вооружен напаѓач пукаше куршуми во самопослуга во Болдер, Колорадо, нарушувајќи го мирот во САД. Осомничен е во притвор, рече шефот на полицијата во Болдер Марис Херолд, но властите не споделија никакви информации за неговиот идентитет, видот на употребеното оружје или пак каков било можен мотив. „Работиме деноноќно за да го постигнеме тоа“, рече таа, додавајќи дека за да се заврши таквата комплексна истрага ќе трае најмалку пет дена.